богаството е богаството е во душата. То се раѓа то, тоа постанува со раѓањето и со воспитувањето од страна на родителите. А покрај тоа и обществото, околината како ги, ги дава условите за живот, така го крира и богатството на, на, на комуникација, доверба, значи самопомош. Хармон, хармонизиран позитивен живот, почитување на религијски и, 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 и можам да кажам и, и регуларни э, средби, состојности, болести. Значи поделба на сето она што е човечно. Потребни се ни се личности, личности со респект со добрина и личности кои ке шират љубов. Една од тоа е можеби и пораката овде што ја има од од овоци, бидејќи треба да биде шуман, одржлив, значи и и, и многу ми е многу ми е, ова ова кратко сам кога прочитате. Джестик. Право. Право за секој, еднакво за секој, бидејќи сите ние на одреден начин грешиме. Но, меѓутоа, покрај тие грешки има и поправки. Значи, затоа велиме дека правото прво во семејството, со своите со, со семејство, а потоа околината, ближниот комшија, па после тоа доаѓаат роднините и останате. А на прво место, сепак, треба да ја сакаме земјата во која сме родени. Јас велам, често ми велам, зашо така велиш? јас кажувам, јас сум европеец, но јас сум македонец, но друга страна, јас сум роден ром од татко ром и мајка ромка. Ама меѓутоа, јас се гордејам што сум дел од оваа земја, од оваа парче на земја и кај да одам? Ке се борам. Се борам и ке се борам. И затоа мислам дека надежда поседна умира. Не треба луѓето да заборават. Треба да се надеваме и да веруваме во подобро утре, утре каде еднаквоста и меѓу, и меѓу културниот концепт ќе добие вредност како што одредена некоја хит песна со векој се живе. Така и душата наша треба да биде отворена и позитивна. Да се надеваме на пубо.